Вечерва во 19:30. Повторно сме блиско еден до друг, Зенев. Погледни ме, Ертан. Зошто дојде? Пари ли сакаш? Какви пари? Јас не сакам пари, јас ја сакам Зенеп. Никогаш повеќе не го спомнувај името. Ако те видам околу Зенеп, лошо ти се пишува да си знаеш. Ке дознае тој што треба да дознае кој си ти. Бато Хајдар. Да, Хајдар. Сега кажи ми, Фатих каде? Најдов нешто во чамецот. Вечерва во 19:30. Дали ви е познато ова? Ајде да се собереме сите пред телевизор и да си ги стоплиме срцата со емотивните, но и хумористични моменти од серијата полна со љубов и добро расположение. Многу сум добра, сине! Зенеп, да трчаме, трчаме! Ти! Каков бандит си ти? Што бидеш? А? Љубов од 19:30 на канал 5. Бидете тука!